Се залага за достоинствен живот на пензионерите. Пензионерите се луѓето кои што ја граделе оваа држава и во исто време ни обезбедиле подобар живот за сите нас. Новата влада на Социјалдемократскиот сојуз превзема обврска на пензионерите да им посвети посебно внимание. Ова се само дел од мерките кои Социјалдемократскиот сојуз ги предвидува во програмата за работењето на новата влада. Секој пат кога ќе се подобрува економијата, секако дека и пензиите ќе растат. Висината на пензиите во иднина ќе се коригира на секои 3 месеца, а не како сега на секои 6 месеца, за да се пресретне растот на цените на мало и пензионерите да не треба да чекаат 6 месеца за пораст на своите пензии. За лицата над 65 години кои не примаат пензија, бидејќи не ги исполнуваат законскиот минимум за 15 години работен стаж, владата на Социјалдемократскиот сојуз ќе обезбеди државна социјална пензија. Новата влада на Социјалдемократскиот сојуз ќе обезбеди и бесплатно здравство за пензионерите. За пензионерите кои што живеат во руралните делови и се оддалечени најмалку 10 километри од најблиската апотека, за нив ќе биде обезбедена најмалку два пати месечно бесплатна достава на лекови. Новата влада на Социјалдемократскиот сојуз ќе пристапи кон изградба на нови пензионерски домови, но и кон преструктурирање и адаптирање на постојните пензионерски домови по пат на приватно-јавно партнерство. Како во сите европски градови, пензионерите ќе добијат можност за бесплатен градски превоз секој ден од 9 до 14 часот. Мораме да кажеме дека заврши времето кога други носеа одлуки во името на пензионерите. После 5 јуни пензионерите ќе имаат свој претставник во Фондот за пензиско инвалидско осигурување и секогаш ќе бидат повикувани на собраниските комисии кога ќе се одлучува за прашања од областа на пензиско инвалидското осигурување. Почитувани, нашите постари сограѓани заслужуваат достоинствен живот. Социјалдемократскиот сојуз знае како тоа да го овозможи. Ние се грижиме за сите луѓе. Македонија е земја на луѓе, а не земја на споменици.